Започнува првото издание на мултимедијалниот фестивал „Култура за сите“. Во наредните четири дена е предвидено да се организираат изложби, театарски претстави, киноизведби, како и дебати со цел на граѓаните повторно да им се вратат културните збиднувања. Нашите работници или нашата целна група со која работиме не секогаш е присутна во културата и во општествените збиднувања и затоа креираме настани со кои секоја година пробуваме да ги враќаме оваа група на граѓани, па и на младите или нивните деца да бидат дел од општествените случувања или културни активности. Затоа оваа година „Гласно“ организира мултимедијален фестивал кој што означува, го имаме крстено како „Култура за сите“. За вечерва на пешачката патека е предвиден настап на неколку диџеи, со што и официјално ќе започне првото издание на овој фестивал. Имаме околу седум настани предвидено. Првиот настан започнува денес. Значи, имате сите програми кај вас. Значи, имаме диџеи кои што се живеат во Мајами, а се со потекло од Македонија, поточно од нашиот град Штип, и правиме едно континентално поврзување помеѓу иселениците и нашите граѓани, кај што можеме да ги доближиме трендовите и случувањата од другиот крај на светот. Ова за прв пат се случува во нашиот град и веруваме дека ќе биде традиција. Во сабота имаме планирано да имаме изложба каде што на Хералд Шенкер е неговата изложба, кај што има сликано низ Скопје и ги има опфатено дел од позначајни сегменти, па така да ќе можат граѓаните да уживаат во неговите слики и креации, а потоа имаме за самата вечер дебата, каде што дебатата е насловена како да се врати довербата во институциите и како да се постапува. Според програмата, најголем дел од настаните ќе се одржуваат на отворено, односно на пешачката патека во населбата „8 ноември“, во паркот Кртеке и амфитеатарот на Градската библиотека.